Некои ученици ќе учат онлайн, други ќе се вратат на класичната настава која им беше прекината во март месец поради пандемијата. Наставниците без разлика на изборот на родителите и училиштата, сепак секој ден ќе мора да предаваат во училна. Ама сите ученици ќе одговараат и ќе бидат оценувани во школа. Вака од прилика изгледа дел од новиот план за учебната година, која ги збуни учениците, нивните родители и наставниците. Сепак со многу прашалници ќе мораат до 10 септември да одлучат како ќе организираат наставата. Оценувањето ќе треба да се спроведува со физичко присуство и тоа ќе треба да се организира во групи, секако доколку епидемиолошката состојба во општините го дозволува тоа, и тоа ќе биде оставено да го организираат училиштата, но секако со насока и со упатство од страна на Бирото за развојно образование, за да сме сигурни дека знаењето што го стекнале, на правилен начин сме го валидирале и сме го поставиле во сведителство. Досегашните анкети и истражувања и на училиштата и на МОН покажале дека повеќето се за класична настава, а мал е процентот на оние кои сакаат онлайн учење. Проблемите со интернет, немањето компјутери се пресликуваат и пред стартот на оваа школска година. Дури 10% од учениците во Македонија немаат услови за ваква настава. Таков пример има во училиштето Аврам Писевски во Бардовци, каде што основци од социјално загрозени семејства немаат компјутер за да можат да учат од дома. На 1. октомври, како училиште, ќе се сретнеме со уште еден предизвик, а тоа е каде што имаме деца од ранлива категорија, од социјално ранлива категорија, и тука доколку родителите од 4 до 9 одделение се определат да одат со онлайн, имаме потешкоти во таа насока, ќе одиме со делот на печатени материјали за да можеме да ги доставиме до родителите и комуникацијата да биде беспрекорна. Инаку протоколите за настава беа донесени минатата недела. Планот за школската година во корона пандемија помина на влада вчера, на 1 септември, кога да немаше епидемија на COVID-19, учениците ќе се вратеа на училиште. Па така, продолжениот раст посот еден месец група на средношколци го искористија да се забавуваат во скопското кафуле во Трговскиот центар Бисер, без маски и без дистанца, спротивно на протоколите за заштита од вирусот, и оние кои ќе треба да ги почитуваат кога ќе почнат на школа.